Турската компанија Чагатај Кабло во јули ќе почне со изградба на капацитет во Македонија. Оваа инвестиција е вредна 6 милиони евра и ќе овозможи директно вработување на 200 лица. Директорот на ТИРС, Виктор Мизо, појасни дека работата на оваа фабрика ќе го намали увозот, затоа што останатите странски компании во Македонија, пред се Ван Хол, ќе набавуваат резервни делови од оваа фабрика, а нема да ги увезуваат од странство. Ја зголемуваме додадената вредност која се креира во Македонија. Правиме субституција на увозот, бидејќи на локално ниво се креира таа вредност, но дополнително, освен Ван Хул, со компанијата Чагатај ќе има можности и нивни други клиенти да го лоцираат своето производство овде во Македонија за европскиот пазар. Истата компанија во Турција има фабрика од 14.000 метри квадратни, сега во Македонија ќе почне со градба фабрика од 6.700 метри квадратни, ќе инвестира 6 милиони евра, а ќе вработи 200 луѓе во прва фаза. Значи, ова е прва фаза на инвестицијата, размислуваат и за втора фаза. Од компанијата напоменуваат дека ќе произведуваат кабли и други електрични инсталации за автомобили, автобуси, возила во градежниот сектор и други возила и механизација. Ние планираме во јули да почнуваме со градба. Ние планиравме 4.000 метри квадратни објект прво да инвестираме. После тоа одлучивме на 6.700 метри квадратни како стартување, првиот фаза. Со проектот сме при крај. До крајот на годинава се очекува да се заврши целата изградба и на почетокот на 2018 година да отпочне со работа.